Почитувани, на денешната седница на Советот на Општина Ѓорче Петров, мнозинството предводено од ВМРО ДПМН и коалицијата изгласа одлука за воспоставување на меѓуопштинска соработка помеѓу Општина Ѓорче Петров и град Скопје. Со одлуката се предвидува партерно уредување и озеленување на просторот помеѓу реката Лепенец и пречистителната станица во Општина Ѓорче Петров, односно изградба на мегапарк кој ќе биде за сите жители на Општина Ѓорче Петров. Ова е значаен чекор за нашата општина, бидејќи просторот од 30.000 метри квадратни, кој беше до скоро дива депонија, сега станува парк. Со многу модерни содржини за спорт и рекреација. Со ова Скопјани ќе добијат ново место за рекреација. Вредноста на оваа меѓуопштинска соработка изнесува 68,5 милиони денари, при што град Скопје учествува со 67 милиони денари, а нашата општина со 1,5 милион денари. Продолжуваме да го реализираме она што го ветивме пред граѓаните во предизборието. Во завршна фаза е и уредувањето на локалитетот Крс во село Кучково, со што ѓорчепетровци и Скопјани за многу скоро ќе можат да уживаат во новите содржини. Покрај тоа, во тек е и градежна офанзива со која се врши асфалтирање на над 20 улици во општина Ѓорче Петров, со што жителите ќе добијат соодветни услови за живот. Сето ова го реализираме во првите 8 месеци од нашиот мандат. Во текот на летото продолжуваме со започнување на реализација и на останатите ветени проекти. Ви благодарам.